Младите во Македонија се гледаат пред се во една, би рекол, во кој контекст се гледаат, може би е вистинското прашање. А тоа е контекст каде што има владење на право, каде што има функционална држава, силна држава, тоа е еден интересен аспект кој што младите го споменуваат. Држава каде што има ред и во јавната администрација, но и во бизнис секторот. Држава која што има силно образование, која што продуцира многу можности за реализирање на визиите на младите на пазарот на трудот, нивно вработување во земјата. Во контекст на сето тоа, ако тоа им го понудиме како општество и како држава, верувате, младите ќе останат во. Една од главните препреки кај нас младите е вработувањето, како и недоволните квалификации по завршувањето на високото средното образование. Предизвиците со кои се соочуваат младите во нашата општество и држава, како и јас исто така, се економски состојби и здравствено, во кој што по завршувањето на нивните студии нема таква храброст да се соочуваат со тоа, а тоа дека после нивното вработување ќе имаат минимална плата и тоа што не е обстанок за нивното уживување во Македонија.